Градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта денес имаше средба со Селик Дурмаз, директор на школата на фудбалскиот клуб Галата Сарај. Како што најави Бејта, сите потребни финансиски средства за отворањето ќе бидат обезбедени од општината и потпомогната од сите граѓани од Гостивар и од Полошкиот регион. Иако не бил љубител на фудбалот, Бејта најави дека од денес е фан на Галата Сарај. Гостивар и гостиварчаните се познати, има доста спортисти, а нашиот град е еден од најголемите градови во државата и се ограничува со соседите, со Грците, Албанија и Косово и со сите соседни општини, што може да функционира школото како што треба. И ова голема привилегија, ако успееме да ја отвориме, да отворат школата на Галата Сарај во нашиот град, тука ќе се спремат нашите деца, идните генерации, не само од Гостивар, туку од сите општини на ниво на Републиката, па и од соседните земји. Ја од денеска ќе бидам член и ватрени симпатизер на фудбалскиот клуб Галата Сарај. Галата Сарај е познат кај Албанците, пошто основач на Галата Сарај е синот на Сами Фрашри и затоа мислам дека и сите граѓани од денеска ќе бидат симпатизери и членови на фудбалскиот клуб Галата Сарај. Директорот на школата на фудбалскиот клуб Галата Сарај, Селик Дурмаз, рече дека тука се по барање на тренерот на Галата Сарај, бидејќи неговата проценка била дека во Полошко има многу таленти кои може еден ден да станат фудбалски ѕвезди. Ова е една работа што е во време траење од 5 месеци, бидејќи бевме многу зафатени со разни други наши активности, ние дури денеска успеавме да ве посетиме. И голема чест ни е дека можеме во Гостивар, да бидеме во Гостивар. Веруваме дека нашата работа, тука сме по директива на господинот Фатих Терим, значи тренерот на Галата Сарај, и имајќи во нашиот проект, значи во специјални градови во Балканот да отвараме вакви школи, сметавме дека Гостивар е најадекватен и дека доколку успееме во Гостивар, што веруваме дека ќе успееме, значи Гостивар ќе биде еден најубав пример како вакво едно училиште ќе проработи. До идејата за денешното остварување дошол одговорниот за спортски активности Арѓен Бечири, кој остварил средба со одговорните на турскиот клуб за отворање на школата. Иницијативата беше моја, така бев во еден семинар од Федерација на Македонија, па таму се запознавме со директорот Селим Дурмаз, така што јас разговарав после тоа со градоначалникот и он ни дава многу поддршка околу ова работа и задоволен е од работава што сакам ја заедно со градоначалникот да ја направиме, пошто ваков клуб да се донесе у градот Гостивар е нешто голема работа. Дека во Гостивар има млади таленти докажува и фактот дека фудбалскиот клуб Гостивар се натпреварува во првата македонска фудбалска лига, кој во недела во 17 часот на Гостиварскиот градски стадион ќе ги одмерат силите со Тетовска Шкендија.